Негативни температури и сериозен минус најавуваат метеоролозите за неколку дена. Под ризик се хронично болните, децата, но и останатите со чувствително здравје. Ладното време е период кој што моментално ни предстои за сите нас. Заради тоа треба да се преземат соодветни мерки, поточно треба да се заштитиме, носејќи потопла облека, помалку излекување на ладно време без потреба, хронично болните луѓе да си ги пијат своите редовни терапии, да се конзумира топли напитоци. Освен топлинска заштита, на телото му е потребен и соодветен режим на исхрана. Па препорачуваме тоа да бидат пред се овош и зеленчук, да се земаат мултивитамини, суплементи со витамин С, по потреба електролитика. Иако во продавниците можете да најдете многу производи, особено јогурти, збогатени со пробиотици, тие не се најдобрата опција, бидејќи обично се богати со шекери. Па, наместо тоа, изберете кисела зелка.